Во пресред на парламентарните избори во Грција што ќе се одржат недела, лидерите на грчките политички партии со митинзи во Атина ги завршуваат нивните предизборни кампањи. Четврток пред изборите традиционално е резервиран за предизборен митинг на опозицијската партија, односно Сириза во конкретниот случај, а лидерот Алексис Ципрас вечерва ќе одржи говор на плоштадот Синтагма пред грчкиот парламент.